Однотеска на полнојот се зголемуваат цените на нафтените деривати. Малопродажната цена на бензините ќе се зголеми за 3 динари по литар. Цената на дизелот ќе се зголеми за 4 динари. Вака одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Согласно одлуката, литар евро супер од 95 октани, однотеска на полно ќе се продава по цена од 65 денари за литар. Евро супер од 98-ца пак, однотеска на полно ќе се продава по цена од 67 денари за литар. Малопродажната цена на евро дизелот ќе изнесува 55 денари за литар. Се зголемува и цената на екстра лесното масло за домаќинство. 1 литар ќе се продава по цена од 43,5 денари за литар. Според регулаторна, поскапува и малопродажната цена на мазутот. Килограм мазут од ноќеска на полно ќе се продава по цена од 26,180 денари за килограм, што е зголемување за 2,724 денари. Просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатиот 14-дневен период е за 14,63% повисока од просечната цена на суровата нафта, по која беа формирани таковните цени на нафтените деривати, стои во образложението на регулаторната комисија.